Макс Цена, радио концерт. Од студиото на Радио Слободна Македонија во живо, со звуците на најдобрата македонска музика. Пеачите и нивните бендови нагости во РСМ. Време е за радио концерт. Радио концерт нов денеска вторник 26 јануари 2016 година. Ви посакувам добро вечер и добре дојдовте на вашите омилени фреквенции. Ова е Радио Слободна Македонија, а она на што сме особено горди е токму овој проект кога секоја недела по 1 час, односно 60 минути, уживаме сите заедно во Радио концерт. Радио концерт каде што ни гостуваат наши македонски музичари, наши македонски бендови кои што свират во живо во студиото секој вторник, вака навечер, за да убаво го заокружиме денот и за да ја најавиме вечерта, за да ја најавиме ноќта, со прекрасните звуци на музиката која што нашите артисти ја избираат само за вас. Екипата која што и оваа вечер ќе работи на радио концертот, јас како ваш домаќин Ване Марковски, колегите во техника Горан Алавук и Владо Дамјановски. Имаме гостин кој што за прв пат ни доаѓа во радио концерт на Радио Слободна Македонија. За кратко откриваме за кого станува збор. Твојот свет во најубави бои. Препознај го на Радио Слободна Македонија. Вашиот свет во најубави бои. Оваа вечер боите ќе бидат музички, ќе бидат навистина совршени, бидејќи нашиот гостин ќе ни биде за прв пат во овој серијал на радио концерти на Радио Слободна Македонија и баш сме во големо исчекување да видиме каков радио концерт ќе ни понуди. Односно зборувам веќе не за квалитетот, туку за изборот на песни кои што ќе ги направи оваа вечер специјално за вас, нашите слушатели. www.rsm.mk не слушате онлайн и на веќе добро познатите фреквенции ширум цела Македонија. А јас велам добро вечер на нашиот музичар, композитор, продуцент, лидер на алтернативниот рок состав Водолија, Ристо Водолија. Тоа е твоето второ презиме, така ќе кажам. Па не баш мислам тоа името на бендот, ама ете така некој ме така те условува, нели, Ристо Водолија. Како сте? Како фронтмен на бендот. Така. Супер сум, малце настината, али тоа нема да биде проблем. Добро, генерално имаме проблем сега со настинки овој период. Тоа е периодот. Први да кажам дека ми е чест што сум во студио кај со емисија да отсвирам нешто и да презентирам дел од мојата музика. Тоа. Добро, се надевам дека јас и колегите не се мешаме во музичкиот избор. Кажав дека веќе за квалитетот не спориме, бидејќи со самата најава кој ни е вечерва гостин, знаеме во што ќе уживаме, но зборуваме за музичкиот избор. Се работи за богат музички опус кој што може да се свири не само од наша музика, туку и од музика која што ни доаѓа од надвор, која што е твоја омилена. Интерпретација. Тешко ли е да се направи селекција, да кажеме, од 8-9 песни за еден радио концерт што треба да се понудат на слушателите? Овака селекција. Знаеш, сега ова е субјективен став што ќе го кажам. Мене ме води интуиција. Знаеш, ретко идам треба тоа и тоа конкретно, значи може некојаш и да направам некоја импровизација. Зависи како ќе те понесе енергијата. Битно е само да има човек материјал, да има создадено композиции кои што ќе може да ги изведува. Сега овој концерт, така да го наречам, ќе биде во една, како да кажам, мини концерт, бидејќи не доаѓам со цел бенд, само јас со акустична гитара, така малце акустично, природно што се вика. Во едно малку поинакво светло. Да, поинакво светло. Така, тоа ќе биде интересно оваа вечер, ќе имаме акустичен концерт токму од вас. Ќе може ние да се започнеме полека. Имаме и доста за муабетење, меѓутоа повеќе предност даваме во овие радио концерти на музиката. Јас ќе ги повикам нашите слушатели да не дружат и на фан страната на facebook.com/ Радио Слободна Македонија, каде што и оваа вечер до 22 часот ќе бидеме интерактивно поврзани со сите вас почитувани слушатели. 21 часот 13 минути, радио концертот го започнуваме. Може така? Може, да. Ајде. Макс Цена, радио концерт. Од студиото на Радио Слободна Македонија во живо, со звуците на најдобрата македонска музика. Пеачите и нивните бендови нагости во РСМ. Време е за радио концерт. Замежи и заплови во своите сни. Само за миг
na sveta realno zaboravi. Kad vidiš svet bez sujeta i kako zaspivaš vonežna pregratka i se ušte si i radost i bol i se ušte si moja tajna i se ušte si i radost i bol i se ušte si moja tajna. Zameži i zaplovi u svoj tesnik, samo za mig na sveta realno zaboravi. Kad vidiš svet bez sujeta i kako zaspivaš vonežna pregratka i se ušte si i radost i bol i se ušte si moja tajna i se ušte si i radost i bol i se ušte si moja tajna. Ovo više radost i bol. A sad idemo nešto drugo. Sve što je sveto. Sve što je sveto nema da može da me zadrži. Sve što je važno samo delo tije gluposti. Nema da zaspijam, me vodi pad pred sebe, moram da go pronajdam. Nema da ostanam, me nosi svoj otrazum, no kad se obidam sam, patuvam sam, patuvam, znam, vo svoj odsvet se zatvaram sam, patuvam sam, patuvam, znam, vo svoj odsvet se zatvaram. Sakav da vidam delo od sveta dvo koji živeam, sakav da vidam svetlina koja ne čustvujem. Nema da zaspijam, me vodi pad pred sebe, moram da go pronajdam. Nema da ostanam, me nosi svoj otrazum, no kad se obidam sam, patuvam sam, patuvam, znam, vo svoj odsvet se zatvaram sam, patuvam sam, patuvam, znam, vo svoj odsvet se zatvaram. Макс Цена, радио концерт. Од студиото на Радио Слободна Македонија во живо, со звуците на најдобрата македонска музика. Пејачите и нивните бендови нагости во РСМ. Време е за радио концерт. Во тебе солза, дали е љубов или суета, сакаш да сум само твој, мразиш да ме делиш. И твојот поглед, и твојот бакнеш, сака да ме освои. Само за тебе, само за себе, не ме барај. Се што посака од мене доби, но не можам да дадам се. Да не си среќна, може би тажна, полна со емоции. Се што посака од мене доби, но не можам да дадам се. Да не си среќна, може би тажна, полна со емоции. Во тебе солза,
Da li je ljubav ili sueta, sakaš da sam samo tvoj, mraziš da me deliš, i tvoj pogled, i tvoj bakneš, saka da me osvoji, samo za tebe, samo za sebe, ne me varaj. Sve što posaka od mene dobi, no ne možem da dadam se, da ne si srećna, može biti tažna, polna so emociji. Sve što posaka od mene dobi, no ne možem da dadam se, da ne si srećna, može biti tažna, polna so emociji. Ова беше песна Соза. Ова е од 2010 година. Сега нешто друго. Поново, значи од лани. Твојот поглед, еднаква сака да ми покаже се, сета нежност што чуваш за мене. И не е важно дали си сосем искрена, од тебе гледам страст и возбуда. Ти си како од бајки и сни, нежно со поглед зборувај ми. Ти си како од бајки и сни, нежно со поглед зборувај ми. Твој допир ке проба да ме освои, твојот шепот ке проба да ме зароби. И не е важно дали си сосем искрена, во тебе гледам страст и возбуда. Ти си како од бајки и сни, нежно со поглед зборувај ми. Ти си како од бајки и сни, нежно со поглед зборувај ми. Ти си како од бајки и сни, нежно со поглед зборувај ми. Ти си како од бајки и сни, нежно со поглед зборувај ми. Макс Цена, радиоконцерт. Од студиото на Радио Слободна Македонија во живо, со звуците на најдобрата македонска музика. Пејачите и нивните бендови нагости во РСМ. Време е за радиоконцерт. Радиоконцерт 24 минути по 21 часот, Ристо Апостолов во Долија, акустичен концерт. Целата група ја немаме, но ќе ни дојдете заедно, сигурно, така? Се надам, ако вечерва го поминеме тестот, мислам, ние ако го поминеме тестот, ако си задоволен од тоа, како е досега, како звучи? Дали е добро? Дали си задоволен? Не, овака за, знаеш, она акустична гитара и вокал као онака, као интимна атмосфера, некоја топ, знаеш. Така. Како од бајки со таа песна го затворивме
претходниот блок. Да. Си доби видеозапис. Таа песна, навистина убава тема која што сега и малку ми врати, иако од минатата година ми врати некои спомени во врска со нашата Мак хит листа. Се сеќавам дека беше навистина доста долго време гласана на самата листа. Можеби не успеав добро да проверам, но 6-7 недели беше на самата листа. Музиката, текстот и аранжманот се твои. Имаше и видео на самата песна. Значи, оваква музиката, текстот и аранжманот се мој, видеото го правеше Владимир Петровски Картер. Значи за таа песна. Тој период снимевме уште 2 песни, мислам, со паузи, значи ги издававме. Исто и на тие други 2 песни беше Картер као видеозапис, значи го правеше видеото. И така, таа е малце по-комерцијална песничка со некои примеси на New Wave од 80-тие. И сега прв пат ја свирам вака во еден акустичен аранжман као за подомаш. Се вика и мислам дека има шмек у тоа. Така, кога сме кај 2015 година, потоа ќе одиме со другите теми, сакам да го споменеме и филмот Каде се парите. Беше дел од проектот. Да, бев дел од тој проект, значи се емитуваше тој филм и тука во некои киносали. Бев и на самата премиера, таму имам значи 2 кратки улоги као спешал геста. Она дури една од композициите која ја издадовме 2015 година и снимивме аудиозапис, најде као дел од тој саундтрак на филмот. Мислам, не само таа, него и други бендови, автори, музичари, значи имаат удел, но ете, од Водолија беше тоа во тој филм. Токму така. Сега, кога сме кај Водолија, ајде малку да се вратиме на почетокот од оваа приказна. Водолија. Почетокот е многу одамна. Значи, тоа беше негде во рани средношколски денови, прва, втора, средна, ако се сеќавам. Не случајно те прашав ова затоа што сакам да дадам тежина за помладата публика која што не слуша, што представува Водолија за македонската музика денеска. Па тоа негде 89-та, као се собравме деца од школа. Средношколци. Да, средношколци, ајде ќе правиме група. Но официјално 91-та го сметам као почеток на посериозен почеток на група, бидејќи тогаш гледавме прв пат професионално студио Македонската радиотелевизија да снимиме, значи песна која идеше нели после у етери сите тие работи, ги имавме тие рок фестови настапувано, значи со разни групи настапувавме као или као гости или као предгрупа и настапи, значи во тоа време по клубови, а и по широко низ Македонија, мислам, не само во Скопје. Убави времења, така, мислам, полетни тинеџери, не интересираше само да свириме, да направиме песна. Ќе бидам искрен, не внимававме многу на тоа овакво што ќе кажат другите, него едноставно нас да ни се свиѓа и сега можеби тој период сме имали пропусти некои во аранжман или слично, меѓутоа тоа не засегаше, бидејќи бевме млади, полни со енергија и која си млад и енергичен, едноставно доаѓа таа позитивна енергија до израз која и публиката ја осеќаше во тој период. Така. 91-2016 година сме веќе долго време се обстојува, ајде ќе кажам, на оваа наша сцена и се пишува една музичка приказна. Со паузи, значи, ние работевме до 98-ма некаде. Така. Потоа бендот престана да работи, меѓутоа јас не престанав, работев и со други проекти, со други музичари, со други бендови. Значи, не застанав во музиката, но со Водолија, значи, имаше една пауза до 2006 година, 7-ма некаде. Во таа кариера, значи, издававме 3 студиски албума, 2 се на касета, едниот е 95-та, 6-та, така, другиот 97-ма, и третиот 2009 година, кој што е веќе на CD, компакт диск. Тоа имаме многу синглови кои што веќе не се ставени на носеш на звук, но
никогаш не е касно, може да се соберат, да се стават на едно CD. Меѓутоа сега е така помодерен е интернетот, MP3-ките, така да може да се направи на MP3 компилација, па да се стави на даунлод некаде на интернет и така. Така. Сега, кога зборуваме за твојата самостојна кариера како автор, како продуцент, како изведувач, може ли да го споменеме македонскиот избор за песна на Евровизија, кога веќе сме во поновите години, 2009 година, така податок имам. Твое крштевање на овој избор. Ја ќе бидам отворен. Порано јас не ни знаев кој иде на Евровизија во 90-тите, не ја пратев таа сцена, бидејќи бевме тогаш млади и фокусирани во некој друг филм. Значи, битно ни беше да свириме некои свирки, алтернативна музика со примеси на некој, како да кажам, инди, поп, рок. И она што се случуваше на естрадата, како да не беше дел од нас. Иако морам да признаам, додека го снимав првиот албум, дома се слуша Ерос Рамазоти, поп музика, која врска нема со она што го свиревме. Меѓутоа, знаеш, друга е она што слушаш дома, за релаксирање, друга е што го свириш. Што го работиш, што го создаваш, така? Затоа што за мене музиката е музика, нема лош стил на музика, имаш само добра и лоша песна. Овакво, и не бев запознаен со оваа популарна сцена. Значи, не ги следев тие работи, кој иде на Евровизија, како иде на Евровизија, но како поминуваа годините, сватив дека се треба да се прочитува од музиката, бидејќи каков и стил да е, во него е вложено труд, се работи, значи некој дал од себе нешто да направи квалитетен аранжман или слично. И почнав да пратам таа сцена и да се интересирам и си реков, ајде да се испробам тамо на тоа поле. По-различно од другите, значи во подруг фазон. И ете, така се решивме со групава да настапиме тамо. Тоа беше 2009-та, Скопје фест избор за песна за Евровизија, потоа 2010 и 2011. Така интересно искуство. Так. Можам да кажам. Сега... Немавме некоја цел нешто сега као да ние да... Али добро беше као една промоција за онаа публика која седи пред телевизор, нели? Така. И за помладата пред која што ги следи овие случувања, го споменавме третиот студиски албум, таму има и една песна која што ја снимаш со американската пејачка Сонја Саурук од Нью Џерси. Да те навратиме на тоа 2008-2009. Два дуети имаш со оваа американска пејачка. Една Best of Your Love и Summertime. Summertime се наоѓа и на третиот студиски албум. 2009 кој што излезе. Тоа беше една интересна соработка. Значи се запознавме ние преку интернет. Мислам, си разменивме некои искуства музички, најдовме заеднички интерес во целата таа работа, на еден уметнички план, као сродно некако, сродни души, исто размислувавме и го направивме тоа. Значи, текстот не е мој, текстот е на Сонја Саурук, она настапува под уметничко име Ред Сонја. Музиката ја снимив тука, значи овде кај мене у студио, потоа испратив матрица тамо преку интернет, она отпеа, го врати вокалот назад и така, мислам, сега со денешната технологија се е можно. Не мора да си присутен тамо за да оствариш музичка соработка, така. Па не само музичка, било каква. Ристо, одиме со кратки реклами и малку сега да пееме, малку да те измориме и со пеење. После рекламите, да се спрема. Рекламите се кратки, може да се подготви со еден добар музички маратон од 3-4 песни. 3 нека бидат, ајде 3 нека бидат. Се будиме со утрински благослов. Се пробиваме низ градскиот метеж. Пиеме кафе на пауза. Раскажуваме вистина. Правиме најубава FM врева. Дневни настани, радиски колумни, дебати и ноќни сеанси. Заспиваме со македонска музика. Радио Слободна Македонија. Макс Цена, радио концерт. Од студиото на Радио Слободна Македонија во живо, со звуците на најдобрата македонска музика. Пејачите и нивните бендови нагости во РСМ.
Vreme je za Radio Koncert. Razmislujem za nekoj moment, koga ke možem da te najdem, koga možem da te imam, ostani. Ti si samo prikazna koja čita se koje one ko što veruvavo ljubav ta, a vo sebe polna su sni, izgubeni želbi, novi fantaziji, se koje utro nosi den, a nokta ne saka. Ne misli i nemoj prazni zborovi, ljubav ta je samo delo od naših tesni. Ne misli i nemoj prazni zborovi, se prašuvam nekogaš, da li ta postoji. Razmislujem za nekoj moment, koga ke možem da te najdem, koga možem da te imam, ostani. Ti si samo prikazna koja čita se koje onoj ko što veruvavo ljubav ta, a vo sebe polna su sni, izgubeni želbi, novi fantaziji, se koje utro nosi den, a nokta ne saka. Ne misli i nemoj prazni zborovi, ljubav ta je samo delo od naših tesni. Ne misli i nemoj prazni zborovi, se prašuvam nekogaš, da li ta postoji. Idilično sam, no se pak tažem što te nemam, o sebe znam, ostanuva, samo spomen koji te ranuva. Premnogu ljubav ke me ubije, zato ja moram da ti zemam se. Premnogu ljubav ke me ubije, se krijam, nema da me vidiš. Ne vrakaj se, ne vrakaj se vo moj son, ne vrakaj se, ostani, nema da mi trebaš. Ne vrakaj se, ne vrakaj se vo moj son, ne vrakaj se, ostani, nema da mi trebaš. Idilično sam, no se pak tažem što te nemam, o sebe znam, ostanuva, samo spomen koji te ranuva. Premnogu ljubav ke me ubije, zato ja moram da ti zemam se. Premnogu ljubav ke me ubije, se krijam, nema da me vidiš. Ne vrakaj se, ne vrakaj se vo moj son, ne vrakaj se, ostani, nema da mi trebaš. Ne vrakaj se, ne vrakaj se vo moj son, ne vrakaj se, ostani, nema da mi trebaš. Ovo više ne vrakaj se, da. 2011. ova pesna.
се идеме со една интересна ствар. Мојот тебе. Ми треба светло и пуштам тебе. Некој зборува, може би пее. Некој мудрува, се фали себе. А јас сум премногу заљубен во тебе. Гасам светло и пуштам тебе. Затемнет амбиент само за тебе. Естрадна дама се фали себе. А јас сум премногу заљубен во тебе. Мојо тебе со слика, а без глас. Ноква свети за двајцата нас. Мојо тебе со слика, а без глас. Нокна ламба романтична за нас. Макс Цена, радиоконцерт. Од студиото на Радио Слободна Македонија во живо, со звуците на најдобрата македонска музика. Пејачите и нивните бендови нагости во РСМ. Време е за радиоконцерт. Јас и ти, без срца споени во едно тело. Вечни сонувачи, јас и ти, две тела сплотени, ловци на љубов, ловци на бакнежин. Ти молчиш и без збор, со поглед кажуваш дека умеш да љубиш, да сакаш, да дадеш. Ти не си обична, ти не си, ти си прекрасна. Твојот стив ме прави безсмртен. Ти не си обична, ти не си, ти си прекрасна. Твојот стив ме прави безсмртен. Јас и ти, две срца споени во едно тело. Вечни сонувачи, јас и ти, две тела сплотени, ловци на љубов, ловци на бакнежин. Ти молчиш и без збор, со поглед кажуваш дека умеш да љубиш, да сакаш, да дадеш. Ти не си обична, ти не си, ти си прекрасна. Твојот стив ме прави безсмртен. Ти не си обична, ти не си, ти си прекрасна. Твојот стив ме прави безсмртен.
Макс Цена, радио концерт. Од студиото на Радио Слободна Македонија во живо, со звуците на најдобрата македонска музика. Пејачите и нивните бендови нагости во РСМ. Време е за радио концерт. Радио концерт вечерва уживавме со Ристо Апостолов, Ристо Водолија, кој што беше наш гостин овие 60 на минути. Убавото и квалитетно потрошено време, Ристо вело дека брзо поминува. Се надевам дека добро ти беше во студиото на Радио Слободна Македонија. Од името на нашите слушатели, јас ти благодарам за овој навистина фантастичен радио концерт оваа вечер. Фала ти, благодарам и на вас. Се надевам дека ќе се видиме повторно овој пат со цела Водолија тук. Денеска те видовме во едно малку поинакво светло. Ова беше онака, као, знаеш, као на проба која човек си компонира песнички. Акустично, така? Акустично. Овие песни и вака сум ги правил. Значи, тотално без аранжмани, само мелодиска линија и подлога. И мислам дека е интересно и вакво нешто да се чуе. Дава некој шмек. Сега не е моје да судам публиката, слушателите нека се одлучат како они го поминале ова време. Според коментарите кои што ги добиваме на Facebook, квалитетно и одлично поминато време. Водолија 2016-та ќе биде ли актуелна на сцената? Ќе имаме ли нова песна? Да, нови песни? Нови песни, значи не нова песна, значи сега спремаме значи нови песни, кои што ќе бидат проследени со видеозаписи. Станува збор за композициите кога и како. Така. И како се вика... Добро, не мора да откриваме, ако не мора да откриваме се. Така оваа година ќе има нешто ново, и не само као аудиозапис, него и со видеозапис ќе бидат, така да мислам дека ќе биде и оваа година така плодна за нас, што бидејќи претходно издававме по една песна годишно, така ни последниве неколку години, сега вака у последно време маци со ова законот за поддршка на македонска музика ни се пружи шанса да бидеме поактивни на тоа поле. Така. Ристо, ти благодарам уште еднаш за твоето гостување. Оставивме песна за крај. Ќе те оставам да се подготвиш, јас да го одјавам вечерашниот радио концерт. Па ти одјави бе, да смислам која песна, зашто толку голем репертуар буквално. Имаш 30 секунди време да видиме што ќе размислиш да ни отсвириш за крај, и јас да се заблагодарам на нашите слушатели што и денеска уживаа во овој радио концерт. Следната наша средба и премиера е во вторник, точно во 21 часот. Бидете поздравени од мене, вашиот домаќин и водител Ване Марковски, музички уредник Иван Бечковиќ, момците во техника кои што го реализира овој концерт, Горан Алавук и Владо Домјановски. Сето тоа продуцирано од Радио Слободна Македонија, 26 јануари 2016 година. Уживајте, слушајте и сакајте се она што си е наше, македонско. Уживајте во македонската музика. Се будиме со утрински благослов. Се пробиваме низ градскиот метеж. Пиеме кафе на пауза. Раскажуваме вистина. Правиме најубава FM врева. Дневни настани, радиски колумни, дебати и ноќни сеанси. Заспиваме со македонска музика. Радио Слободна Македонија. Од тебе гледам нешто подруго од сите. Од тебе гледам причина да продолжам. Нежно ме допираш, тивко ми шепотиш, магичен збор. Ме правиш посилен и ти си. Се што ми треба, ти си. Се што јас посакувам, ти си. Се што ми треба и ти си. Се што јас посакувам. И кога денот е напорен и злодевен, и кога сакам да побегнам и оставам се, нежно ме допираш, тивко ми шепотиш, магичен збор, ме правиш посилен и ти си. Се што ми треба, ти си. Се што јас посакувам, ти си. Се што ми треба и ти си.
се што јас посакувам. На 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 на. Од студиото на Радио Слободна Македонија во живо, со звуците на најдобрата македонска музика. Пејачите и нивните бендови нагости во РСМ. Време е за